Здраво, здраво, дечки! Денеска решивме да я дзиднеме и да я геймнеме малце Battlefield 4. Така? така. Ни се допадна нас играва, се надам дека ќе ви се допадни вас. Отчега, бе, треба да поставам да се заграмотаме. Стискайте, нема веже, стискайте. Ќе поставим от C4, бе. C4, трябваше C4 да поставиш. Така ли, така. Не, бе, брат, C4, 1, 2, 3, 4, 6, бе. 6, добре. Тук не забориш, кога е нещо. Со не завършен основно, добре. Добре. Тоа е тоа, е се слушам. Сега ти кажем нещо си играва. И стори да, им кажем нещо си играва. Да, е. Работава игра, бе, изпечи, нели, 2013, изпечи на края. Да, са промоци, бе. Така. Направена е со новите енджини на EA. Колко петки? Колко каваше тоа? Колко птици, толкова петки? Фала, брат, фала. Тоа е тоа. Хайде, кажи, не веш. Чекай, ќе наблюдуваме птици. Опа. Ло. Лете си ги, лете си ги. Како лета два, кажите си. Тоа е тоа, значи. Играва е солидно. Е, солидно. Ки си игри чове, бе? Я па, тош. Значи, от 1 до 5, колко от 1 до 5 даваш? 4,2. Ууу, you nasty. Така ли? 4,3,5. 4,35? Чекай. Непцуй, бе, непцуй, срамот. Айди, бе. Работава, бе. Ти же светка трябва да ги убиеш, тоя работа. Не. Озбилно! И? Работа, бе. Идаме со стелт. Идаме како стелт. Да, тоа. Ида, я, ида. Ой, шо си ти? Иди умре, тоа е тоа. Рокна още нещо. Ама ако они, нека си лета. Лете си. Е. Тоа сега ще кажа. Ова сега да кажем. Даден е, нови фенджин играва, овозможува. Овозможува. Тук ни си тоа овозможува. Да. Добро. Добро, остане маца да кажем на луѓето. Ечо. Тоа не знаем како се прави. Нападни го него. Са кликање се пред дефинитивно. Така. Овозможува уништување на скоро секоја препрека, не препрека, него место за криење. Да, и препрека што. И тоа е тоа. И на крај, брат, понатака како ти идеш ќе видите, може ти кули. Кули без гради, бе. Добре, зависи се. Бута е тоа, види, многу се гради тука. Джевак и Sky City. Многу се гради тука, бе, сврти лево, види. Е, брат, овие ти Мавни. Мавни за камерата. Ку-ку, добро е. Е, сега брат работа, е. Ми се свиѓа, че кампања имаме некако многу кратко. Кај се го фопаса. Така, покачи, не? Покачи. Оу, хеча. Мута покил, мутко. Игаме на сега хеча. Я мислам... Я мислам да не. Я мислам да не. Најпа. Ой, хикоптера може да контролирам. За тие што ја... Чу игра два книги, знае дека кампањите се обично по 4 сади, 6 сади, зависи од колку брзо завршувате. Ама за другарчето до мене може 12 сади да биде. 13 сати, 27 сати, 20 дена, нешто не е важно, не е месец и пол ја играва, не е битно. Да си игра битно. Така. Работа е сакав да кажам дека срчта не играва. Здраво. Работа е сакав да кажам пак да не се потурам. Дека срштан играва, како секоја ваква игра, го речи, ево... Мултиплеер, тоа е тоа. Ево, не пуга вече да кажам нешто. Срамота, кога дошо дојде светот да не може човек да... Шо преш, полеко. Е, сега брат, сакав да кажам дека мултиплеерот е добар сега. Предходно малце си заше, заради серверите, баш така, знам. Класика сега, да, лаг. Не, бомба. Ради лагот сум лош, ради лагот. Тоа е, да, заради лагот сум лош. Да, лагот, средува се, не е важно. Доста лагот, доста лагот. Так. Сакав да кажам дека можеш да играш негде со 60 луѓе. Ти 59 различни. Ибо сигурно. Си прашаме, да. А шо го не го се близнаци, пак не се ради си нежа близнаци. Мамба, прекини со близнаци. Брата, своја кој се црвено кој си близначки. Не замислам, ти имаме проблеми ако замислам. Бизнес кейм, ќе се врати заедно 10 минути. Или 20. Замисли. Сега по своја потреба. Така. Сакам да кажем друго. Игравме, има повеќе мода, тоа е добро. Повеќе мода има, овој су кучин, али не овој за. Овој се потпира брат, не цидат, сумар умот. Сумар. Има повеќе моде. Не, има повеќе мода, како има Capture the Flag, класика. Има Conquest, така си веќе стари тоа. Има класика PvP, кај шо идеш и ханташ други. Нели? Вака, ева ка. Enemy down. И се радаваш, па сам дека си убил човек. Така, а ти си убрал... А ти си убрал 15 пати, бе. Се бажиш, што ти е проблема. Така.
беше веднъж кога не сажи 20-50. Ама брат, я играме, я играме, извини. Играме некои си на мултиплеер, сега кажем баяги некои си. Аз сме славили 3 кила, 4 така да прави. Май ги играм. Значи, добрата работа, 8 прашина, не може човек да си налети, това не ти се нагътна на песко. Се нагътна на песок от 30. Мисля, не кажеш преди, не ти вземи, ти средим, ти средим. Работава е. Ми се допа, генерална импресион играва, ми се допа. Та шо е филмен, не бих да маци, но кретен, дебил, майка ти твоя да... Така, така! Има, много луѓе сакале да ја посетат майка ми, знаеш, в последно време. На кафенце. На кафенце сакале. Ако имаше геймаш. Не, па така нещо. Е, о, о, е, о, ви. Уби, уби. Е, о, о, е, сега. Е, сега. Сега. Туп. Тоа е тоа, брат, ајде, ајде ти си видим после, на кафе ќе ти видим. Да. Много луѓе сакале да посетат майка ми последно време, ама... Не кажем. Ама, ништа. Ништа. Не е така майка ми. И сакав да кажам, брат. Тој е твоја, твоја, не се гири. Кај си ти стовам? Чека, чека, само да ги искам там мерак, не да ги искам там. Абе, како мерак, бе, како мерак, уби ги тук. Сакав да кажам, брат. Зашо толку ми се свиеше многу, ние заедно одлучивме да ја... Та не ми играме, така? Да ја споделиме. Да ја споделиме, да, да. Така, поделиме! Не, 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 дадеме, дадеме се! Не прави макро! Добро, добро. Мислам ја дека се... да ја шернеме само. Ти позвам ким ја земе, знаеш? Не бе, брат. Мисме ние такви, ние почтени луѓе, фили сме, да? И се работа. Значи има и плюс експанзија, знаеш тоа? Да, чайна, чайна, чайна со кулен чай, со салам чай. Па не ли беше окашкава окул? Не, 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 чайна райзинг. Така ли? Чайна райзинг? Окей. Подлично. Значи, работа бе. Сакаме да им ја дадеме на еден наш следач, да. Гледач, слушач. Срекен. Шо срекен? Па срекен дека дека ќе земи играта. А, така е така. Мерак, мерак да му се напри. Мерак да му се напри. Крв да му се стари. Шо што крв да му се стари? Така се вика. Е, се работи. Не ме брзи. Не ме брзи, јас сум... Лобил, лобил. Не работиш добро под... Под преча. Работа, бе. Негде на кај крајот на месецот. Крајот на месецот. Или почеток на февруари. Така? Ја ви сум крајот на месецот. Така? Да. Треба не следите на Facebook, на Twitter имаме. И се разбира YouTube канал. Се разбира YouTube канал. Па ако ви се свиѓаш играва или тоа што го видовте, можеме слободно да се сабскрајбнете, да видите, да ширнете нешто. И за повеќе информации, па богу, следете ме. Така, така. Па, дечки, бе, за денес. Ја мислам дека тоа, така да шернете, лайкнете, сабскрајбнете, што ви мирак сака. Умрев. Сидеме со умирање. Па се видиме следен. Се гледаме. Чао, чао. Чао.